Поминаа 4 месеци откако СДС е на власт, а нема ниту едно ветување кое го дадоа. Нема вработување, ниту практикантство, ниту дообука за младите кои го има завршено своето образование. СДС вети, СДС излажа. Зоран Заев, Радмила Шекеринска, Стефан Богоев и останатите челници на СДС пред избори одеа низ Македонија, ветувајќи им на младите дека по завршувањето на своето образование, државата ќе им понуди три опции, со кои ќе им помогнат во животот, и тоа вработување, практикантство и дообука. Поминаа 4 месеци, а ништо од ветеното не е остварено. Младите видоа дека се жртва на манипулација. СДС 4 месеци се на власт, а немаат преземено ниту една конкретна мерка за подобрување на животот на младите. СДС со прст не мрдна изминативе 4 месеци со цел подобрување на условите за живот и работа на младите. Ситуацијата за младите во ништо не се подобри, дури и се влоши. Но сега ниту Заев, ниту Шекеринска, ниту Богоев не го сметаат тоа за проблем. СДС не донесе ништо добро за младите. Младите гледаат дека СДС само ги изманипулира во период пред избори за добивање на поголем корпус гласови. Младите се свесни, младите ја гледаат манипулацијата на СДС. Младите повеќе нема да дозволат да бидат жртва на манипулација. И на 15 октомври, младите ќе им кажат не на СДС и на нивните погубни политики. Благодарам.